Нема повеќе избегнување на имунизацијата или вакцинирање на децата во соседните држави како Србија и Бугарија. Воведувањето на поливалентните вакцини ја врати довербата кај родителите во вакцинирањето. Според статистиките на Министерството за здравство, бројот на вакцинирани деца од август минатата година, кога во земјата пристигнаа поливалентните вакцини, досега е значително поголем од претходните години и очекуваат овој тренд да расте во следниот период. Според сегашните анализи, најизбегнувана е вакцината за морбили, рубеола и паротит МРП, која во јавноста се поврзува со појавата на аутизам кај децата. Нејзиното примање родителите најчесто го одложуваат или воопшто не ги вакцинираат своите деца. Со поливалентните вакцини значително се намали бројот на боцкањата на децата од 18 на 7 за период од 18-месечна возраст. Од Министерството за здравство велат дека набавуваат вакцини од реномирани и познати производители. Противниците на имунизација на децата вакцините ги поврзуваат со зголемена појава на тешки заболувања. Епидемиолозите пак со спротивно мислење, велат дека стравот од вакцини, освен што го намалува опфатот на вакцинација, доколку и понатаму продолжи да се шири, може да направи да се вратат стари искоренети болести. Минатата година вакцини примиле помалку деца отколку во 2014 година, покажуваат податоците на Институтот за јавно здравје. Опфатот за сите вакцини и за ревакцини од задолжителниот календар за имунизација е под 95%, а за одредени вакцини е опаднат уште повеќе. Според препораките од Светската здравствена организација, за да биде успешна имунизацијата на населението, опфатот на вакцинирани треба да е над 95%.